Почитувани граѓани, нашата држава го доби најпозитивниот извештај за напредокот од Европската комисија и безусловна препорака за почеток на преговорите со Европската унија. Од заробена држава, за само две години, процесот на реформи од Северна Македонија направија светол пример во регионот. Успехот во реформскиот процес е признаен и соодветно вреднуван. Како што е нотирано во извештајот, постигнат е добар напредок во реформата на разузнавачките служби. Откако беше завршена реформата на системот за следење на комуникациите, новата оперативно-техничка агенција е целосно оперативна, а државата започна со реформа на своите разузнавачки служби во соработка со НАТО и други партнери. Избран е модел, а усвоена е и законската рамка за формирање на новата Агенција за национална безбедност. Добар напредок е забележан и во спроведувањето на итните реформски приоритети и препораките од Венецијанската комисија и Високата експертска група за системски прашања во делот на владеењето на правото. Државата и институциите покажаа континуирана определба на подобрување на судскиот систем. Подготвен е нов закон за јавното обвинителство за интегрирање на специјалниот јавен обвинител во системот на обвинителството. Зголемена е заштитата од злосторство, од омраза и дискриминација со измени на Кривичниот законик и со носење на Законот за спречување и заштита од дискриминација. Овие оценки во извештајот се признание и вреднување на сработеното. Ова се само дел од успесите во реформскиот процес што се нотирани во извештајот на Европската комисија. Овој извештај и безусловната препорака за почеток на преговорите се доказ за успешните процеси, но и дополнителен мотив уште поангажирано да се вложиме во реализација на процесот на интеграција во Европската унија. Ви благодарам.